Синоќа на состанокот на клубовите од Третата македонска фудбалска лига Исток се дискутираше за новата натпреварувачка сезона 2024-2025. На состанокот кој се одржа во Штип во присуство на претседателот на Општинскиот фудбалски сојуз Кочани Александар Андов, секретарот Столе Тошев и претседателот на Општинскиот фудбалски сојуз Штип Димитар Џонов, кој практично беше домаќин на овој состанок, се дискутираа повеќе теми за новата сезона. Стартот на новата сезона ќе биде на 15 септември, а во средината од месец ноември треба да заврши есенскиот дел. Утврдена е висината на котизацијата за новата сезона, а потврден и бројот на екипи кои ќе настапат во новата сезона. Како што веќе информираше телевизија М-нет, ланските осум екипи: Слога Виница, Тиверија, Дојранско езеро, Овче Поле, Малеш, Ударник, Рудар и Карпинци, во новата сезона ќе играа и Светлост од Зрновци, кој е шампион во Општинската фудбалска лига Кочани, Хоризонт Турново и Бреганец од Делчево, кои се повратници, а ќе настапи екипата на Граничар Спорт од Ново Коњарево, која ќе игра во Ново Село. Во новата сезона Слога Виница ќе биде прв фаворит за првото место и баражот за втора лига. Денес имавме состанок, одлучено е Трета лига Исток да почне на 15 септември. Ќе имаме 12 екипи кои ќе се натпреваруваат. Ние имаме највисоки амбиции, сакаме влез во втора лига. Веќе почнавме со припремите, игравме една утакмица пријателска, сега во среда имаме нов натпревар. Се надевам дека ќе биде поинтересно од лани, повеќе екипи, подобра лига, подобар квалитет. Поранешниот второлигаш од Виница веќе работи на засилување за новата сезона. Слога и најпрво започна со подготовките за новата сезона. Значи, кај нас целта е првото место дефинитивно. Моја цел како претседател е без пораз да завршиме сезоната, да одиме бараж. Веќе имаме неколку имиња, ќе бидат известени накнадно. Тренираат со нас, веќе се и на пријателски, ако задоволуваат, ќе потпишеме со нив. Во новата сезона ќе настапува екипата на Граничар Спорт, која ќе игра на стадионот во општина Ново Село. Па, клубот постои повеќе од 70 години, меѓутоа, поради тоа што луѓето се селеа, деца, немаше деца, сега на моја иницијатива и на група ентузијасти од општина Ново Село ќе има под брендот на фудбалскиот клуб Граничар од Ново Коњарево. Интересот за натпреварување во Трета лига Исток се зголемува, а потврда за тоа е што во новата сезона наместо девет ќе има 12 екипи.